Ти влегуваше во мојот живот тивко и со изненадување. Не се откриваше никогаш до крај, или пак јас немав сила да ги сватам сите твои промени. Ти ми се доближуваше полека, со предчувство дека може и да се разочарам во тебе. Ги откривав твоите мисли од зборовите и движењата. Трепкањето ти се зголемуваше од возбуденост и ми беше драг тој мал недостаток за кој ти не беше свесна дека го поседуваш. Ги следев твоите зборови онака како што ја следев и мојата желба кон тебе и знаев дека се трудиш да те засакам. Да кажеш убава за жена што ја љубиш, а при тоа да мислиш на убавината која што поминува, на светлината од младите години што заминува на меката допирлива кожа, што полека, истрајно се згужвува под погледот што се забележува. Да и кажеш на жената што ја љубиш дека е убава, а при тоа да ги знаеш последиците од твојата изјава, значи дека откриваш. Таа е сосема поинаква. Околу неа вода, трева, луѓе, риби. А тој оддалеку ја опоменува: внимавај на своето тело, ги правам последните корекции на ракописот за тебе. Внимавај особено на сите оние места до кои јас се уште не сум дошол. Тие ми се страшно потребни за новите поглавја. Внимавај, ти се молам, на твојот однос со новите познанства, а старите одбегнувај ги, зашто тие ти приоѓаат со сигурност и веруваат на твоите сеќавања. Немој да ме заборавиш. А таа цепи далеку низ водата и се губи брегот. Од далечината на водата таа не ги гледа ниту куќите, а камоли луѓето. Брегот е невидлив хоризонт во далечината, а таа оди длабоко и уште подлабоко во ладното срце на езерото и тоне во неговата тивка длабочина, срекна, осамена и мртва. Ако насон ми дадеш леп и јас гладно го јадам, ако насон ми дадеш вода и јас жедно ја пијам, ако насон ми дадеш пари, што да купам? Што да купам? Купи го сонот, за повторно да го сониш, во кој ти давам леп, а ти гладно го јадеш, во кој ти давам вода, а ти жедно ја пиеш, во кој ти давам пари, сонот да си го купиш. Ги изодев сите мали патишта покрај реката. И таму, во зелените жита меѓу реката и планината, го открив синиот цвет. Сите заспани момчиња ги разбудувам со тивко дување во трепките. Таму го става моето сино цвеќе, што пред малку во житата го берев. Околку убаво се разбудуваат тие со сино цвеќе во очите. Се плашам од соништата на момчињата, а не знам што да правам за да ги залажам во нивното разбудување. Тоа мора да биде тивко разбудување, без викање, за да може воздухот свиен околу нив да поигра и со мојата коса.
Минатата ноќ скитав во сонот на некое мирно момче и бев толку тажна кога тоа скитање се сврши со едно просто разбудување. Дочекувам моje мирно момче пред вратата на мојот син сон, пред почетокот на сивата темнина, пред прагот на мојата љубов и моето срце. Те дочекувам моje мирно момче меѓу белите цветови што ми прелетуваат меко низ усните и косите. Ти доаѓаш, Тивко. И јас мислам дека си ти синиот дух од езерото што благо игра околу моето тело. Ти доаѓаш, моje мирно момче, како синчец во зелените жита, а мирисаш на невен со влажни лисја. Стојам над влажните лисја и ги бројам твоите доаѓања. Ти, моje мирно момче, заедно со мене и со моите очи на срцето, влегуваш како бледа светлина во мојот сон, што секоја ноќ бега од тебе. Колку е убаво тоа што оваа ноќ се вселуваш во мојот сон и мојата Тивка желба. Под широката кошница, на дабот, уморни и гладни, лежиме. Заморот е зараза, што не стежнува. Под кожата Тивка влага, не налегнува. Ладот од ноќта се доближува. Сонцето заоѓа. Стануваме да го гледаме. Си ги мериме деловите на нашите тела, вратот со вратот, рака со рака, дланка со дланка. Моите прсти, загубени во твоите, се шетаат по видливите патишта на твојата дланка. Одат да го најдат предскажувањето и закажувањето на устните. Им се доближуваме на очите. Тие се гледаат око во око. Трепките се местат и тука запира намерата, а продолжува предскажувачката линија на дланката. Нашите тела беа во предметите, во природата,
во тревата, во годишните времења, во секавицата и громот што паѓаше во градината, во овошките, во плевата, во млекото, во постелата мека. Што додека ги правевме нашите деца, ние станувавме ќерки и синови на синот што ни ја направи љубовта возможна. Дали ми веруваш, кога паѓам долу, дека сосема паѓам долу? Дали ми веруваш кога влегувам во твојата тврдина, додека сосема влегувам во твојата тврдина? Дали ми веруваш кога зборувам за местата од каде што дојдовме, дека сосема дојдовме од каде што дојдовме? Седевме крај реката и стариот човек дојде, наместо поздрав ни рече, ке ви ја кажа мојата нова песна. Започнавме да ја толкуваме. Ние, ќерките и синовите, на синот што пред нас и самиот ја толкуваше. Овде негде, во оваа тажна вода, се крие мојот сон, мојот мал син цвет, моето скришно око, мојата тивка сенка. Овде негде, во овој воздушен простор, спие мојот скинат корен, мојот почеток во ден и ноќ, во млаки и ладни струи. Овде негде, во дното на постоењата, се крие мојот крај, мојот таен предел, каде денот и ноќта во една тишина спијат и шепотат за доаѓањата на годишните времења, што треба мене да ме спунат. Последно од се што остана е она што мина, неповторливо време. Таму е сместена фино една длабочина нема. И сега како од неа се да се зема. И ние од таму што мислевме дека стигнуваме онаму, од онаа страна на последното од се што не одмина. Времето што ни мина. Кога девојчињата спијат во куќата, во планината, во собата, во сонот на нивната втоната снежна далечина, а таванот се спушта ниско до клепките на нивните заспани погледи и ги мести сите разместени предмети во утробата на облакот, во близината на небесната широчина, во неочекуваниот заграб над звездите, затечени сосема ненадено. Кога девојчињата спијат во куќата, се смирува природата. На планината ласиците задремани, втренчани, заминуваат во друга куќа, бараат нова осама, мрак, тама. Кога девојчињата спијат во планината, во венецот на мракот, се множат денот од самракот. Кога девојчињата спијат во сомотски постели на облакот и заминува се од куќата во знакот означен од сонот, од втонатоста на девојчињата во нивната штама.
Врколакот ветар се спушта на врапито, повретено од руши. Врз сонот на заспаните девојчиња. Тој сака неисмерно во дворот да влезе. Во сината месечина, врз прагот што круши. Се и се да ги подотвори заспаните трепки, да се протне низ тунелите клепки и удобно да го смести своето затемнето око. Во дното на сонот тлее. Со намера е заспаните девојчиња да му станат огледало, за да си ја види загушената душа. Врколакот ветер им подава на подарок круша, диви семки оскоруша. Се и се да се протне низ заспаните трепки, да му стави крај на проколнатото патување, бесконечно и да се насели вечно во пределот на планината, во пределот на сладката височинска суша. Уште кога се појави првата книга на Гордана Михаилова Бошњаковска, Времето го нема, тие песни, тие стихови наидоа на еден вистински срдечен прием и кај критиката, и кај публиката, и особено меѓу колегите, поети и писатели. Затоа придонесе едно нејзино својство, кое што низ годините, низ другите книги кои што доаѓаа со текот на времето, се повеќе се потенцираше и се повеќе доаѓаше до израз. Тоа прво доживување на незините стихови беше потикнато од, сега би употребил некои термини кои што не се книжевни, но така мислам најдобро ќе прикажам таа незина впечатливост. Тие стихови беа елегантни, беа грацилни, беа во една фина мера перфекционизирани. Кога се гледа во таа поезија како во една конструкција, секоја поезија е конструкција на крај крајшта, ќе се види дека тој впечаток не доаѓа од структурата на стихот, да речеме, од некои поетички распореди на материјалот, туку ми се чини едноставно доаѓа од лексиката, од одбирот на зборовите. А бидејќи зборовите се оние што ја носат и смислата и што го носат израчењето на песната, значи дека тој одбир на зборови е она големо мајсторство поетско со кое што Гордана Бошњаковска ја плени публиката и читателската публика и критиката. Мислам дека во овој комплекс, тој комплексот на формата, ќе го видиме и она што е подлабоко од самото тоа звучење на зборовите. Ќе го видиме нивното значење. Гордана Бошњаковска не се однесува во поезијата од страната на она што би го нарекле женски принцип, што би можело да се очекува. Таа го донесува својот поетски сказ, својата поетска исказност низ еден интелектуален јазик и низ една интелектуална авантура. Меѓутоа, вештината е кај неа во тоа што тоа интелектуално ниво произлегува пред се од емотивноста на песните. И таа фактички размислува за емоциите. Незините книги, кои што се редовно кохерентни, не се само збирки песни, туку представуваат целости, се запатјаат со такви некои значајни проблеми, би рекол. Проецираат нешто што е актуелно во една средина, во една
човечка формација. Тоа е она што можеме да го согледаме како барање на вистинска причина за да има песна. Песната, значи, треба да биде поттикната од една емоција, просејана низ интелектуалната визура и да добие така едно целосно заокружување. Мислам дека она што денес можеме да го кажеме за неа како за еден веќе афирмиран, зрел поет од голем распон и на поетски идеи и на реализација, ако сакате, она што го викаме, нали, структура на песната, нејзина поетичка заснованост, можеме да се огледаме дека имаме пред себе еден автор кој што секогаш умее да го најде оној вистински предизвик за песната, тој предизвик да ни го покаже, да ни го објасни и да го артикулира во нешто што се вика поетска целост. Оно што сигурно е значајно за поезија од ваков вид, тоа се незината контемплативност, незината мисловност, незината задуманост, незината запрашаност пред прашањата и проблемите на светот. Меѓутоа, тоа не се така искажани проблеми во нивната би рекле, имагинарна димензија. Тие се конкретно најдени. Главно во самиот поет. Главно во неговата интима, односно во нејзината, и во она што таа интима зрачи и таа интима дава на други, за да ги збогати, за да ги облагороди, и она што во неа влегува од светот на другите. Тоа е, значи, една поезија која што кореспондира со светот, со луѓето околу себе, и со она што е најзначајно, нали, со самата срж на човечката судбина. Тоа се љубовта, смртта, прашањата околу самата екзистенција, смислата на постоењето, но и една фина и би рекол така многу минуциозно градена идеја дека човекот е оној кој што во себе го содржи сето тоа и без сето тоа би бил сиромашен. А ова поезија е богата затоа што го дава во тоа човечкото во повеќе димензии, во повеќе аспекти. Еден ден ќе ме видиш онаква, каква што сум. И ќе бидеш несреќен, како што сум. И јас несреќена, сега. Му рече жената. И замина. Тој ја гледа како се оддалечува. И зеленото жито, со шапката на глава. И таа слика му го исполнува срцето со среќа. Се капат во сончевите портокали, во земјата од куќите што паѓа, во правот низ воздухот што шета. Се капат во погледите на минатото по улиците што плива, еден камен, еден столб, еден бакнеш жолт од време и останува во вечната преградка на својата љубов, во преградката на градот, во амбисот на времето над кој стојат тие.
Врз каменет пламен ме чека, слобода што издивнува, во длабокиот бран се плиска. Ништо не е толку далеко колку тој пламен во извисената рака. Да се достигне таа слобода, низ невозможни доближувања, низ длабоки лавиринти, со метро може да се стигне. Далечните култури им се подсмеваат во нивните ресторани, носталгијата го брише европското чудо. Овде се е загубено. Ако некогаш го најдеш тој пламен од камен, е измама за Европа. Њујорк се лепи врз цврсти карпи. Италијанците се завиткани во шпагети. Вистинска пица е само во Њујорк. Венеција е беда пред пиците на Њујорк. Сицилија е најмоќна во Њујорк. Се е толку близу врз каменет пламен. Само замислата за градот се нуди да не спаси.